ние како одбрана, бевте и вие присутни, не очекуваме ништо мимо она што веќе го има како став завземено претходниот судечки совет кој што одлучувал по нашите жалби и донел одлука да се уважат тие наши жалби. Тоа е на 31.10.2017 година. Токму и во јавно достапната одлука на Врховниот суд, за кој што и ве замолувам да ја прочитате, да ја анализирате, јасно се укажува во делот на она што се вели теорија на случај на јавното обвинителство. Беше посочено од наша страна дека надвор од секое разумно сомневање дека теоријата на случај на јавното обвинителство може да опстане со два споредни клучни докази. Тоа е исказите на заштитениот сведок Е1 и наводната изјава која што според нив е прибавена на законит начин на сега обвинетиот Хаки Азири. Ако го немаме повеќе заштитениот сведок Е1 и исказите на заштитениот сведок, тогаш се поставува прашањето како може да опстане повторно една ваква пресуда, каде што ниту првостепениот суд, а ниту второстепениот суд постапил по тие јасни напаствија кои што ги укажа Врховниот суд. Со таа одлука која што според мене не е доволно експлоатирана во јавноста и кај лицата кои што се заинтересирани овој предмет да добие релевантна правна завршница во поглед на постоење или непостоење на кривичното дело. Оно што сакам исто така да го потенцирам, а го укажа и колегата Насер Рауфи, а тоа е во поглед на така наречените нови сведоци кои продефилираа во првостепената постапка. Тие сведоци само дополнително докажаа дека овој предмет треба да добие една единствена ослободителна пресуда. Но, за жал, ниту првостепениот суд имаше храброст и доблест да ја донесе таа одлука, а ниту второстепениот суд. Ние очекуваме дека највисокиот суд нема да оди спротивно од веќе завземениот став со пресудата која што е потенцирана од наша страна. И втор момент, околу незаконитоста на тие докази, ве замолувам да го отворите извештајот кој што е направен по барање на тогашното специјално јавно обвинителство, изработен од МВР, во поглед на постоење или непостоење на писмени валидни наредби издадени од истражна судија. Тоа е потенцирано во тој извештај, а сето тоа како одлука го има и Врховен суд со одлука која што е потврдено дека докази прибавени на незаконит начин не може да бидат употребени во кривична постапка. Оттука очекуваме само една и единствена одлука, а тоа е да се укинат одлуките и предметот повторно да се врати на одлучување пред пониските судови.